Музиката ја врзувам со љубовта, со најсилното чувство. Да не му текнеше на Дејан Миличевич, може би ја не би се осмелила. Зборови немам ја. Да, ти имаш прекрасен живот со стил. За да има совршена жена, треба да има и совршен маж. Убавината секој човек има, без разлика во кое пакување. Најчесто преферираат лабутенки. 30-тите се новите. 30. Обиколен со богата густа букови и борова шума се простери хотелскиот комплекс Бел Камен. Тоа дали си добар родител или не си, тоа е вечна дилема. Оваа сезона значи се носат сите бои, колоритни, меѓутоа особено се избојуваат златната, беж бојата и анимал принт. Зошто јас не отидов во Србија и не започнув кариера таму. Најдобрите години за жените започнуваат после 30-тите. Не можеме сите да бидеме исти. Затоа ги поддржувам оние луѓе кои што условно кажано се чувствуваат различно. Имаше мисли на вакви прекрасни места.